Мислам, имаше една порака за борба против депресијата и анксиозноста, еден повик девојки да не се придружат на една вожња, беше тоа пред не знам колку 2-3 месеци. Меѓутоа не е само тој фактор, туку постојат многу други фактори што ги одвраќаат жените да кажам, ете, не знам, да одат да почнат редовно да вежбаат или да се занимаваат со нешто што нивке ги направи среќни наместо да чекаат у ред аптека за антидепресиви, затоа што тоа е полесно. Стварно, бе, како ја често размислам на тоа, што треба, што може да се направи за да се мотивираат жените повеќе, да се опуштат, да ги прават овие работи почесто. Која е таа обштествено-социјална стега, ли да ја наречам? Од дома доаѓа таа стега. Постојан критицизам. Ама и ти си критицизам. Од истото дома, и сите сме па од истото не, дома, не, знаеш, некако. Не се сите доволно силни да се изборат со некој работи. Мислиш, од дома ги критикувале за тоа? Па мислам дека им се... Или се рефлектира? Абе, не е критика, не знаеш, е критика, традиционално се некако. Се чувствуваш, да искачаш од дома, па сега... Чекај да не закаснам 10 минути, па колку имам јас време, па зашто се наместо да седам дома, не знам, и требало се чисти или да се прави нешто. Не сакаат да... Чувствуваат едноставно вина. Тешко им е да ги превземат некако работите во свои раци и да речат, ја од денес правам нешто прво за себе, па после за другиот. Така треба да биде. Да, твоја... затоа што еден мој пријател вика во авион, прво маската ја ставаш на тебе, па ја ставаш на детето, да, така? Да, значи истото е. Само што не можеш немаат... да даваш од празна чаша. Да. Ама немаат доволно, не се доволно силни сите тоа да го направат, да го издржат. Твојата интуиција што ти кажува дека жените го имаат тоа чувство за таа слична потреба за правење вакви слични работи. Не мора да е музика, не мора да е точак, ама да си се експресионираат во различни сфери, ама го чувствуваат товарот и притисокот од околината, кој што им кажува, еве, што идеш у теретана, не е тоа за жени, онака, најселски да го кажам, или тој притисок сепак постои, ама и жените не толку го имаат, па и тој нагон да го прават тоа. Така е, значи, сум размислувала на оваа тема, например, не знам, со мајка ми разговаравме пред известно време, порано, значи, во кодот на човекот е да работи, да биде физички активен. Така тоа се наоѓа во кодот на човекот. Значи, ние сега живееме премногу летаргичен живот, затоа што се ни е на тацна, се ни е достапно, на еден клик, така. Телото почнува да страда од премногу лежење, од неправење ништо. Значи, е сега ние мора да смислуваме дополнителни активности за да се спасиме самите себе си, да си го спасиме собственото здравје. Порано, кога жените работеле на нива, раѓа деца на нива со бебињата на грб, имали ли време они да бидат во PMS? Да си живе и здраво. Менопауза? Да, менопауза. Што е тоа, бе? Не, они немале право на тоа. Значи, не е нешто сменато, исто и... Значи лежерност е... Навиките се сменати, да. Way of life, начинот на живот е... сменете се условите, сменето е околината, се е сменето. Во име на тоа да биде полесно се за сите и полесно достапно. А со тоа си правиме контра услови, кој што гледаш, и бркаме тешки работи за кодот да си го правдаме. Така е. Геницкиот. Да. Ствари, за тоа се овие ice bath. За тоа е прави тешки работи, за тоа е да, тренинг, точак ќе возиме ваков чекаш. Само тоа и тоа што рече, дали се доволно мотивирани? Не може секој ден ние да бараме мотивација. Нас тоа ни е работа. Мене ми е работа да станам и да... Ја може нема да се надпреварувам од утре веќе. Ма јас ќе се бавам со ништо, некаква физичка активност, зашо мене тоа ми е обврска да го направам. Ако не го направам, нема да се чувствувам добро, ако не се чувствувам добро и другите нема да се чувствуваат добро. Кај мене дома.